Зголемувањето на пензиите од септември позитивно ги изненади пензионерите во државата. Ова е мотив дека надежта се враќа, велат анкетираните граѓани пред камерите на М-Нет телевизија. Едногласно тие се задоволни и велат дека со ваквиот случај тие ќе можат малку да се ослободат и да ги направат зимниците кои се познати за периодов. 5000, 2,5 илјадарки и 2,5 од жената, таман пет ќе стаса за нешто. Добро, ќе видиме, натака ќе видиме што ќе биде. Цените, знаеш ваа кошничка колку кошта? Те, има пет работи, 1100 динара. Скапо ли е? Не, не да е скапо, огин. Што е најмногу скапо продавница? Се. И млечно е скапо, и месно е скапо, и еден сок е 65 динара. Обичен сок. Добро. Да. Задоволни сме. До март ќе имате уште 2500, што значи 5000 од лице. Да. Добро ли е тоа за пензионери? Па добро. Добро. Се што не стасува дома, колку може со тие пари ќе надокнадеме. Па ќе имаме по да се отпуштиме и за зимница, и за домашните потреби, лекарства. Дрва? И дрва, дрва, струја, ќе почне зима, клима ќе се уклучува и тоа. И нешто повеќе да се купи од маркетите? Па од маркетите колку можеме, толку. Покрај основните потреби, други велат дека ќе можат да си дозволат и да си купат и облека, но и делумно од парите да ги заштедат на своите сметки. Од ограно дрво, од други работи, прехрамбено, такви облекла. Тоа. Дрва? Дрва, обавезно, тоа треба да се земе. Оти зимата не се знае како е. Ќе може ли нешто плус да се тргне на страна? Ќе видиме, ќе израчунаме за тоа дали ќе се тргне. Другиот месец ќе имат 2500, сега постаро. Задоволен сум. Више, те ќе платиш вода, струја, помош е. Ја. Значи, лекове, ово, оно. Ќе може ли нешто на страна да се тргне? Па, двете пензии со бабата, тргаме понешто. Со ваквата ситуација, за двајца пензионери во заедница, дополнителното зголемување на пензиите во износ од 2500 денари, заедно би изнесувало 5000 денари, а од март до година со наредното покачување за уште 2500 денари, двајцата пензионери би зеле 10.000 денари, што го доведува фактот дека пензионерите ќе имаат можност за подобра иднина.